Кучниот ред се донесува согласно правилникот за норми и стандарди во домувањето во стамбените згради. Согласно овој правилник, користењето на аудио и видео системи, како и вршење на градежно занаетчиски работи кои го нарушуваат мирот во стамбената зграда, не е дозволено во периодот од 15 до 17 часот и од 22 до 8 часот наутро. Кучниот ред во стамбените згради треба да биде истакнат на видно место во влезот од зградата, во приземја, во ходникот, и тој кучен ред треба да се почитува од сите собственици на станови. Бидејќи кучниот ред се донесува од истите собственици на станови, тие имаат можност одредени прашања да ги решат на поинаков начин во тој кучен ред.